за нашите спортски херои. Македонската фудбалска репрезентација која го победи четирикратниот светски прва Германија. За уиграниот македонски тим, за кој Јоаким Лев рече, не можевме да најдеме начин да го разоружаме. За сите видливи и навидум невидливи тренинзи кои се пресудни за успех и пласманот на Европското првенство, со Игор Ангеловски, селектор на македонската фудбалска репрезентација. Со поразот на четирикратниот светски првак и победата на македонската репрезентација, верувам дека беше единственото нешто што ги израдува граѓаните и што ги обедени во време во кое се соочуваме со голем број лоши вести. На што се должи тој успех? Да се победи четирикратен светски, трикратен европски шампион на негов терен, 20 години нема пораз, репрезентацијата на Германија, токму ние да бидеме тие што ќе им го нанесе тој пораз. И кога видовме нели каква бура од емоции предизвикавме кај македонскиот народ, кај сите граѓани на нашата држава. Нормално, ние бевме среќни со самата победа, но уште повеќе што ги израдувавме сите македонски граѓани и што ете на Македонија, на фудбалска Македонија и донесовме моменти на радост во овие тешки времења во кои сите живееме. Што одлучувачко за еден тим да функционира како тим? Па јас секогаш потенцирав дека е најважно да функционираме како тим. И среќен сум што ете успеав да ја наметнам таа филозофија. Среќен сум што работам со такви фудбалери кои покрај фудбалскиот имаат несомнен човечки квалитет, карактерни особини, навистина е задоволство да се работи со тие фудбалери. И се тоа на како функционираме го гледате вие и тоа не може да се одгломи. Не можете да им кажете на фудбалерите сега сакајте се, смејте се, другарувајте, тоа иде внатре од склопот на тие карактери. И само нашите навивачи ги гледаат емоциите кога излегуваат на површина. И пак ја кажам, среќен сум што сум начело на еден таков тим. Во време на пандемија сите спортски надпревари се одвиваат без публика. Дали ви недостасуваа навивачите? Секако, на овие резултати што ги постигнавме, недостасуваше само уште тоа, навивачите. Јас и после пласманот на Европско првенство, кога ги и ден денеска кога ги гледам сликите како нашиот народ излегува на улица во време на ковид и како го слави тој пласман, се уште солзи ми навираат. Сега исто така, бидејќи нели не можат надвор да прослават, па преку социјалните мрежи ги користат, кога ја гледам таа радост, значи тогаш само жалам што ете, не можеме таа радост заеднички да ја споделиме, но еве се надевам дека во Букурешт веќе ситуацијата ќе биде под контрола и дека заедно со нашите навивачи ќе настапиме на историскиот прв настап на македонската фудбалска репрезентација на Европско првенство. Во исто време додека траеше утакмицата, вие се соочувавте и со, да кажам, уште една битка, бидејќи вашата сопруга беше во критична фаза со COVID-19. Што не на кое што помислувавте во тие моменти, а се трудевте истовремено да се посветите целосно на надпреварот кој се одбиваше во Германија? Секако дека тоа беа навистина специфични и тешки моменти. Нормално, со мислите бев со Тања, бидејќи имаше тешки симптоми на COVID-19 и тоа беше уште на самиот ден беше хоспитализирана на овој собир пред да патуваме за Романија прво. Потоа игравме нели со Лихтенштајн и со Германија, како што кажавте. И за жал ситуацијата одеше на полошо, но еве, благодарност до медицинскиот тим, сега е добра, тоа е најважно, се подобрува состојбата и еве не само кај нејзе, јас искрено посакувам на сите луѓе и кај нас и во светот да поминат без последици, затоа што навистина ова е една нели тешка ситуација каде што се уште не е најдено конечно решение и се надевам дека во брзо време ќе дојдеме до човештвото ќе дојде до едно такво решение за да можеме повторно се вратиме и онака нормално да функционираме во новата нормалност. Сепак 31 март има уште едно значење за вас и вие велите дека на тој датум ви се измешани емоциите. Да, 31 март 98 година почина мојот татко, Коле, кој, морам да кажам, беше
навистина еден човек и среќен сум што ете имав таков родител кој ми ја даваше онаа неопходна поддршка и еве се случи токму на тој ден да ја победиме Германија. Нешто што во кариерата сигурно е еден најврвно достигнување покрај пласманот на Европско првенство и победа против 4-кратен светски и 3-кратен европски шампион и еве нели се надевам дека се радува на моите успеси. Во 2015 година бевте избран за селектор на македонската фудбалска репрезентација. Кои се целите кои тогаш си ги зацртавте, кои од нив ги исполнивте, а кои се нештата кои што сметате дека треба да ги реализирате во иднина? Морам да кажам дека сум среќен дека се она што и ветив на македонската јавност го остварив. 2015 година јас кога дојдов на оваа позиција и мојот прв надпревар беше мала коинциденција со датумите 12.11.2015 против Црна Гора. Тој надпревар го добивме 4-1, меѓутоа на градски. Сега арената Тоше Проески, ние во фудбалски жаргон нели го користиме градски. Ја победивме Црна Гора 4-1 и имаше 80 до 100 гледачи, што навистина беше, да не кажам, жално. Кога играе македонската фудбалска репрезентација, кога играат сите репрезентации, знаеме дека тогаш немаше пандемија. Знаеме дека стадионите се преполни, дека сите даваат поддршка на репрезентацијата без разлика, нели во, знам дека тогаш беше во една огромна резултатска криза, бевме 160 и не знам кое место таму на FIFA ранглистата. И јас на македонската јавност во тоа време на мојата прва пресконференција ветив дека ќе направам еден тим кој ќе биде спој на младост и искуство, дека првиот ден како селектор го поминав во Дженова, Горан Пандев да се врати да биде лидер на та репрезентација што планирам да ја направам и како цел го поставив Европското првенство. Може би во тој момент многу мина се со подсмев гледа на таа изјава, но еве денеска Македонија е репрезентација која е спојна младост и искуство, која освен два тројца фудбалери сите можат да и оваа репрезентација може минимум уште два надпреварувачки циклуси да настапува заедно. Успеавме целта да ја остварима, тоа е да се пласираме на Европско првенство. Во моментот нели сите мислини се сконцентрирани таму и во тековните квалификации за светско првенство сме на посокуваното второ место кое го зацртавме нели како нешто што носи можност за пласман во Катар преку Бараш надпреварите. Така да нели кога ќе си ги поставите целите и кога ќе ги исполните, тогаш мора да бидете среќен и задоволен со вашата работа и со работата нормално на моите асистенти, на мојот стручен штаб, но за сето тоа незаслужени се фудбалерите. Вилите, за мене не важи девизата дека не можеме ништо да изгубиме, туку треба секогаш се фокусираме на тоа што можеме да добиеме. Да, и таа девиза и пред надпреварот со Германија ја потенцирав и Горан Панде беше со мене на прес, кога исто и он каже дека во фудбалот се случуваат чуда. Јас само се надополнав со таа девиза, бидејќи кога обично нели играте и сте во улога на аутсайдер и сите користат онаа девиза, нема што да загубиме. Како нема што да загубите? Губите надпревар, губите бодови, губите многу работи може да загубите, но јас ја користам дека можеме да добиеме, а сите видовме што добивме после надпревар. Но на што научат поразите тогаш кога не добиваме? Поразите не учат да направиме председна добра анализа, да се огледаме каде сме погрешиле и секогаш почнува анализата од мене, затоа што јас сум тој првиот што греши. Само критичен. Секако, затоа што јас го вадам тимот кој 11 играт, јас го спремам тимот заедно со мојот стручен штаб. Јас одлучувам нели во каква формација, тактика ќе настапиме и секогаш анализата започнува од мене и нормално. Човечки е да грешиш и во една конструктивна атмосфера со, бидејќи денешната технологија тоа го овозможува со видеозаписи, да видиме нели каде сме погрешили и тоа да не ни се повтори веќе на следниот натпревар. А што со суетата доколку ја има меѓу играчите? Па суетата, добро прашање, на првиот мој состанок со играчите, јас тој му кажав дека мојата суета ја оставам надворот со обликувањето и тоа го барам истото да го направат и они. За да можеме на денешен да констатираме дека нели
На вистина сме ги оставиле суетите и функционираме како еден тим, како луѓе што се почитуваат меѓу себе, кои се респектираат, кои секој во тимот знае што му е обврска, што треба да сработи кога се оние работни обврски, но и како тим кој знае добро и да се забавува, да се пошегува и да работи во една одлична атмосфера. Во едно интервју Дула Савич забележа дека постојат видливи и невидливи тренинзи, дека видливиот тренинг започнува во оној момент кога ќе дојдете на теренот, кога ќе започне тренингот. И трае се до оној момент додека не се вратите во соблекувалната. Од тој момент па натаму започнува невидливиот тренинг кој што е подеднакво важен за успехот на еден фудбалер. Се сложувам со таа констатација и јас многу време и посветувам на тој невидлив тренинг, бидејќи видливиот тренинг е онака како што кажавте, нели, како и што самиот Дуле Савич, тоа е и нормално во цел фудбалски свет, она што го работите на терен. Но многу поважно за мене е таа комуникација која јас имам, ајде да кажеме, секојдневна со фудбалерите. Многу често знам да отпатувам на нивни надпревари во клубовите, да седнеме, да поразговараме за тоа што времето во репрезентацијата е многу кратко, ние имаме одреден период од 7 до 10 дена каде што сме заедно. И останатото време го користим или нели во телефонска комуникација или во лична комуникација кога ќе отидам. Дека тоа е второто семејство, претпоставувам. Секако, кај нив и разговараме отворено за сите теми, за оние кои сметаат дека треба да разговараат со мене, нормално за фудбалски, да разговарам со нивните тренери, со нивните претпоставени, затоа што сакам и веќе ја имам и комплетната слика за секој фудбалер поединечно, но како ја за нив, така и веќе и они. На мене се навикна и мислам дека веќе и со поглед се разбираме, така да немаме потреба, бидејќи овој тим веќе е 4 години заедно, со мали измени, 99% од фудбалерите сме заедно, така да знаеме како функционираме, како што кажав, и со поглед се разбираме. Велите дека не сте суеверен, но дали имате одредени ритуали пред секоја утакмица? Сакале да признаеме помалку или повеќе, секој некој си има како некој ритуал што го кажавте, можеби не е тоа суеверија, али ајде да ги кажеме како ритуали. Јас се сеќавам на кога бев тренер во работнички, игравме со Трабзонспор во Турција и тогаш Луна, девојчето, беше присутна заедно со Лука, Леа беше многу малечка тогаш, со сопругата беа во Турска и ми подари едно ластиче Hello Kitty. И вика, тато, ова да го носиш за среќа. И јас го ставив во джебот и ете, за среќа го добивме тој надпревар и го елиминиравме Трабзонспор, што тогаш беше навистина исто така огромен успех на клубски план. И ви донесе среќа? Ми донесе среќа, така да, ете, тие некои моменти на ритуал би ги нарекол, а суеверие не би кажал дека сум суеверие. Дека е суеверие, да. Така. Марадона или Пеле? Пеле. Роналдо португалецот или Роналдо бразилецот? Роналдо де Лима, бразилецот. Роналдиньо или Неймар? Роналдиньо. Лампард или Жерард? Жерард. Дел Пиеро или Тоти? Дел Пиеро. Која би била оценката, колков е квалитетот на Македонската лига денес? Па за жал, квалитетот на Македонската лига се мери нели со резултатите што македонските клубови ги прават во Европа. Е, сега јас ќе ви одговорам, нели, ако пред, мислам, 4 години Вардар беше учесник во групната фаза на Лига Европа, ако пред 5 години работнички, и не само пред 5 години, мислам дека три пати стигна до плейоф, од Шкендија стигнуваше до плейоф на Лига Европа, а сега нашите клубови за жал не можат ни едно до две кола да поминат во тие предквалификации, тоа доволно покажува дека квалитетот е опаднат. Но еве сега, мислам дека подобра можност од ова нема, од пласманот на Европско првенство и сите што, нели, раководат со фудбалот, се надевам дека ќе имаат капацитет да го искористат овој пласман на Европско првенство и да го подигнат фудбалот на едно повисоко ниво. Дали може да очекуваме нови репрезентативци од домашното првенство? Игор Ангеловски е селектор кој будно и секојдневно ги следи настапите на сите клубови од домашното првенство, на сите фудбалери кои настапуваат во странство и секој оној што ќе се издвои со игрите за кои мислиме дека е подобар од моменталните. Нормално дека ќе му дадеме можност да биде дел од репрезентацијата, нормално додека е Игор Ангеловски селектор.
Ви благодарам, Ангел. Благодарам.